Доплачат. Кажи ми ти. Ти можеш ли да изпаднеш у сусрет, дори като се биде в базата да не се коча работа, да оплатиш ти ментото днеска? Само не, за яснишно на тук. Не, само... Ти дадов ясно. Не, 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 поте, поте, не, не паре, поте пари от мене. Само правиме муабе цей. Поте от мене пари не бъде. Дослушай ме. А како е, до кај? Аз да платам. Аз да платам още. Поминав кај газда, кај база. Цевката, цевката, цевката. Така и мене ми рекла. Не, аз поте от джеб не платям. Аз платено, вече надплатено. Не, че си го обсигуриш, ти я платиш. Не, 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 не. Ти платив, напрей го. Не, поќе јас да плаќам. Јас ти ги дадов парите, сакам да видам нешто од тие пари. Не се караме се, јас се правиме млавец, правим, без цркање, не чум ништо јас, кавга не сакам. Кавга не сум имал никош во животот, не чум ни да имам кавга. Добро, сакам да видам јас кај тебе или сакам да видам визбата, како што е договорот. Добро, Станко, како... Кога ветува маке со базава? Никогаш. Маке сега да... само се течи времето за не се течи да мене, ја губам што тече вака времето. Јас губам. Јас губам, така работниците ми лежат. Јас губам. Ополи се. Јас ако ги имав тие пари во џебот мој, наместо да ти ги дам тебе. 18.500 до сега и ти имам даено долари мој. Ако беа тие пари во џебот мој, за колку време ќе се направат тие темели? Ќе беше визбата готова. Визбата, дури куќата ќе беше готова. Сега да беа тие пари во џебот мој наместо во твојот. Е сега чиј интерес ти го водиш, дали твојот или мојот? Сотир, без разправи, само ако сакаш е воја работа, само овој бетон да го платиш. Друго нешто терам, ништо не, да не, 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 поќе ништо не плаќам. Не, не, не. Плати се. Платено е веќе надплатено е. Добро, без карање, без тркање се. Ајме муабет. Така ли е добро? Така. Ја мислам. Абе ти можеш мирен да бидеш, што ти ми ги зеде 18.000 долари. Ја не спиам, ја не сум спан, ти веруваш ли ка не сум спан? Ја не спиам навечер. Мене повеќе ме боле тука, јас да завршам куќата побрзо да си ги земам парите. Мене помија чеј. Да завршам за месец дена. Добро може да се заврши во куќа да ти ги зеде парите. Со базава се не може да се напресам кој. Абе цевката чека уште да мата, не се. Абе таа цевката ќе чека уште 10 дена. Нема 10 дена, не се. Ако можеш да испаднеш ти у сусед, да истаме денеска темелите, ја да утре да почнам офанзива до 9-10 ќе работиме на вечер, да втасам за една... А веќе ги клани јас темелите, ама на твоја сметка. А веќе ми ги одбиеш оттам? Ќе одбием како се друго што имам одбиено до сега. Парите што ми ги поземи, онде ки 56.000 денари, ти ги дадов така и уште чекам да ми ги вратиш. Само ќе одбием јас. Тие пари ќе ти бидат вратени до петок. Абе ништо нема да биде вратено. Ја ти се колнам, ја нека ти се заколнив за детто и сега ти се колнам. Петок до 2 саат од парите зими еден син да го немам дома, ако не ти ги вратам тие 56.000 петок до 2 саат. Станко, зими еден син. Ја ти се колнам син за тие пари. Во Библијата стои еден збор од Исуса Христа. Да. И тој збор вели: немојте да се колните ни во Господа, ни во Исуса Христа, ни во Светиот Дух, туку остајте го вашето не да биде не и вашето да да биде да. Се повеќе од тоа е произлегува од Библијата. Слушаме, тие пари петок до 2 сати ќе бидат вртени. Јас ти ги носам сигурно до 2 сати. А јас секој ден ќе работам до 8-9 на вечер да стасам куќа за месец дена да покријам. Ништо нема за 10 за месец. За месец дена. Не, ништо нема да биде направено. Станков веќе поќе не верувам. Ти заврши оваа работа за бетонот денеска, ако не биде куќата за месец дена покриена, ја банка пари не ти сакам да ми дадеш од другите. Од другите пари се останати до крај, не ти сакам едно денарче. Еве сведо. Еве го човек, сведо. Ти гарантирам ти во месец дена нема ништо да биде, нема да мрдиме овде ки цела недела нема да мрдиме. Денеска земи го бетонот ти. Земи го денеска бетонот за темелот. Ја ако не утре, други ден одма ќе ти го бетонирам цела долу. Утре го спремам, го тампонирам, канализацијата турам, други ден го бетонирам доле. Ар човек, нема да те видам бре. Абе, слушај ме што ти викам, ако мрдам ја утре у 7 сум тука до 9 навечер ќе бидам тука. Јас ти гарантирам со глава. До 9 не бидам тука, плукни ми у фаца. Јас да го платам со минутата. Колку кошта? Абе 10 кубика. Падни и тоа покажува истовремено дека ова не е мајсторски направено, туку како да се играл и како да се подигрувал тука со градбава. И така е до сега целиот објект. Сето е направено на аматерски начин. Еве, денес е 17 јуни и еве што е до сега направено. Фактички ништо. Еве, тоа е. Ограда нема. Темели нема. Визба нема. Еве е документацијата тука за
Секој да може да види што е до сега тука направено. Апсолутно ништо. По еден месец, од како се дадоја парите, се нема ништо направено тука. Не. Тоа се. Здраво, Јанче. Здраво. Здраво. Здраво, здраво со ти. Здраво. Како сте? Добри, малку поднервозни. Не сте добри, како можеме да бидеме добри? Сотир. Да. Со Станко, тука е по прилип, една работа. Од две места, од три места, човекот никако не може да ги извади парите што на објекти. От и сака да лажи. Дослушам се, ги изслушам мене. А мен кој ќе ми слушаш после, сакам да те слушам само до... Тепко на победа, там по добро. Ако му слушам бързо ми. Матео да го не сме да слушам Лани Ивори. Това е. Донеси договор там и ќе го подпишем. Тоа е сето друго, и треба ли се? Не, не искам. 4×4, 4×8, 10 и 400. 10 и 400 евра треба да имаш ти... Имаш пазва от примерно 10 и 400. Я имам 11, 12 и 400 евра. 12 и 300. А исто сакам да знам кога имаш намера да ми ги вратиш тие пари што ти ги поземи ходиш. Не ги евеш, ги убиим от тебе са. Не сега не јазиш. Ги убиим от тебе. Ти ги убиим от тебе. Ти сега треба да ми дадеш 300. Не ви го ме дадо, ще го спрешихме. Да? 12. Ти ги убиим от тебе. Ти ми ги вратиш, ти ми ги вратиш. Ами сега, сум узор ти кажа как трябва тебе. 4 обекти от Филип, нямам наплатена ни банка от ниеда. Кај тој Швейцарија се дојде на 12. Тоа беше на 13.